Со покачување на температурите надвор доаѓа период кога се јавуваат овие летни вирози. Во овој период од годината немаме нешто алармантно што би кажале ние како служба дека сме интервенирале, меѓутоа тоа не значи дека не треба да се превенира да не се појави летно време таа вироза што може да достигне и, нели, во размери на епидемија. Тоа основно е превенцијата. Значи, веќе кога станува збор за вирозите, мора да напоменеме, сега е период, нели, во кој што се конзумира повеќе овошје. Тоа треба да биде прво измиено убаво, да биде, нели, ако може да се чува некој период во вода. Потоа храната што се конзумира да биде зимана од фрижидер, да се избегнуваат слатки продукти, поготово оние кремасти со млеко што се чувани надвор, што не се чувани како што треба. Исто така треба да се внимава на внесот на вода, нели, тој да не биде ладно шише од фрижидер, него тоа да биде некоја вода што е чувана на собна температура, да се внесуваат повеќе витамини, течности, минерали, полесна храна, храната која што се конзумира да биде претежно варена. Тука станува, нели, зборуваме за зеленчукот, компири, моркови, зеленчук што може, нели, да придонесе за намалување на сите овие симптоми. Тоа основното е, не значи дека треба веднаш, нашите луѓе, пациенти обично веднаш помислуваат на зимање на антибиотик, што ние како лекари не го советуваме, нели. Има онаа симптоматска терапија, нели, што може, тоа конзумирање повеќе на чаеви, течности, витамини, минерали, варена компир, варен ориз, што може да се зима, тако веќе продолжува, нели, ако нешто антипиретик за намалување на покачената температура. Меѓутоа, ако продолжат овие симптоми малце подолг период, сепак ги советуваме да се обратат кај здравствената установа што е најблиску до нив.